Бисмиллахи-рахмани-рахим. Вие го слушате четвртиот дел од книгата Порака на мирот, последното напишано дело од Хазрети Мирза Гулам Ахмад, ветениот Месија алейхи селам. सईदा है आपको शौक़े लिकाए कादियाँ, सईदा है आपको शौक़े लिकाए कादियाँ. Сега ќе се вратиме на почетниот предмет на дискусијата, на добата кога една религија не била свесна за постоењето на друга. Во таа општа состојба на незнаење, нормално било секој народ својата религија и својата книга да ги смета единствени на светот. Конечно, кога земјите останале поврзани една со друга, со проширувањето на знаењето, овој стремеж на присвојување на Божите благослови сам по себе резултирал со создавање на друга пречка на патот на взаемното разбирање. Луѓето почнале да очекуваат дека религиите во секоја друга земја ќе се согласат со нивната или ќе бидат отфрлени. Не била лесна задачата да се ослободиш од поетското претерување со векови вградувано во тие религии. Така следбениците на секоја религија се обединувале во жестоко спротивставување на другите. Така и следбениците на Заратустра подигнале знаме со тврдењето: ние сигурно не сме како кои било други, и ја присвоиле институцијата на Божјото пратеништво за своја собствена фамилија. Тие се повикувале на долгата историја на својата религија, па така дури и оние кои претходно се фалеле со долговечноста на историјата на ведите биле засрамени. Од своја страна, евреите ја поминале својата граница тврдејки дека Сирија била вечно седиште на Божјиот суверенитет и дека единствено побожните меѓу нив ќе се сметаат за вредни да бидат пратени да го реформираат светот. सब दुनिया को अपने सोज से क्यों न तड़पा दे वो सब दुनिया को अपने सोज से. Всушност, работата на реформацијата останала ограничена единствено за куќата Израилова и Божјата објава станала привилегија единствено за нивната куќа под Божјиот печат. Сите други кои станале со поинакво тврдење се сметани за лажливци и измамници. Понатаму, ариите биле наклонети на погледите слични на овие, кои биле широко раширени меѓу израелците. Според нивните верувања, Бог е крал единствено на ариите, тип на крал кој е потполно несвесен за постоењето на другите. И без било каква смисла или причина, веруваат дека Бог за секогаш го прилагодил своето срце на арија климата. Малку он се грижи од време на време да посети други земји, да се распрашува за состојбата на тамошните луѓе, кои некогаш ги создал, само за да ги закопа во јамата на заборавот. Драги пријатели, јас апелирам на вас, во името на Бога, да разгледате дека човековата природа може навистина да заговара вакви погледи. Или може ли било која свест во рамките на своите граници да пронајде простор за нив? Јас не сум во состојба да разберам каков вид на логика е тоа. Од една страна Бог замислен како господар на сиот универзум, а од друга страна за него да се тврди дека престанал да се грижи за голем дел од светот и дека неговиот упорен поглед останал цврсто прикован на одреден народ и само на еден дел од земјата. О, вие кои ја поседувате мудроста, ве молам одлучете праведно, дали во целото кралство на физичките закони кои Бог ги создал, има еден единствен доказ во прилог на ова. Зошто тогаш неговите духовни закони би биле засновани на такви штетни ставови?
Ако било кој ги употребува своите можности на здраво расудување, доброто или злото од каде и да доаѓа, станува покажано со плодовите кои ги донесува. Непотребно е да дискутирам за последиците од навредите и исмејувањето на честниот Божи пратеник, кој бил угледен и прифатен од милиони луѓе. Конечно, кон каков горшлив плод тоа би водело, бидејќи тешко дека постои народ кој не се осведочил за резултатите од таквата пракса. घरों से मर्द व ज़न ये खबर सुनकर के आए पेशवाए कादियां. Драги пријатели, вековното искуство и повторените испитувања без сомнение докажаа дека навредите и нападите врз пратениците и веровесниците од другите земји и народи представуваат смртен отров кој не само што го уништува телото, туку исто така ја убива и душата, при што ги разорува не само светските видици, туку и духовните. Земјата чии жители секогаш пронаоѓаат грешки кај лидерите на другите земји и постојано ги напаѓаат нивните карактери, не можат никогаш да пронајдат мир за себе. Ваквите луѓе никогаш не можат да постигнат вистинско заедништво, кои еднострано или взаемно, со злоба или грди зборови, говорат за пратениците или светиите, или божествата на другите. Кој не би бил бесен на навредите упатени на нивните пратеници и лидери? Посебно муслиманите се такви луѓе, кои иако не веруваат дека нивниот пратеник е Бог или Син Божи, сепак го сметаат за најпочитуван од сите свети луѓе кои ги родила мајка. Не е можно да се склопи мир со вистински муслиман, доколку нивниот чесен пратеник не се спомнува со почит и одбрани зборови. Што се однесува до нас, муслиманите, ние никогаш не употребуваме непристоен јазик за пратениците на другите народи. Многу пратеници дошле во различни светски народи, биле прифатени од милиони луѓе во сите делови на светот и цврсто е заснована љубовта кон нивната големина. Оваа состојба на верност и љубов кон нив го има издржано испитот на времето и тоа е доволен доказ на нивната вистинитост. Тие да не беа од Бога, немаше да бидат прифатени во вакви широки размери од милиони срца. Бог ваквата чест не ја праќа на оние кои Он не ги подржува. Ако некој измамник посака да го завземе нивното место, тој бргу пропаѓа. Следејќи ја оваа логика, ние веруваме дека ведите се од божествено потекло и ние, нивните светци, ги сметаме за честни и свети. Ние тоа го правиме и покрај нашето увидување дека нивното учење не успеало, ниту некогаш ќе успее да преобрати било кој дел од своите следбеници во вистински Божи верници, покрај сето должно почитување. Луѓето од оваа земја кои ги обожаваат идолите, огнот, сонцето, ганг или илјадници божества, или оние кои ја следат јаханизам и шакат верата, сите тие тврдат дека нивната религија води потекло од ведите. Ведите се така нејасни што на сите секти им одобруваат да изведуваат заклучоци како што тие сакаат. Меѓутоа, во согласност со она што Бог не научил, ние веруваме дека изворните веди по потекло не се производ на човекот. На човечкиот производ му недостасува моќ за воспоставување на траен ред. Иако во ведите не се спомнува обожувањето на каменот, без двоумење, учењето на ведите е полно со наводи за обожување на огнот, воздухот, месечината, сонцето и така натаму. Не постојат изреки кои забрануваат обожување на овие објекти. Кој е тој кој може да каже дека постарите секти на хиндусите биле лажни и дека новите секти на ариите се вистинити?
Повекувајќи се на ведите, луѓето кои ги обожуваат овие предмети се наоружени со силни аргументи дека таму постојат јасни наводи за ваквото обожување и дека не постои никаква забрана. Да се каже дека оваа се Божји имиња е несериозно тврдење, кое не е јасно утврдено. Тоа да би било утврдено, каква причина би имале зналците и угледниците во Бенарес и во другите градови и да ги отфрлат верувањата на аерите. Наспроти напорите, во текот на минатите 30 до 35 години, многу малку индијци ја прифатиле Арија верата и во споредба со Санатан верата и другите хинду секти, следбениците на Арија верата се толку беззначајни и немаат никакво влијание на останатите хинду секти. Слично на тоа, учењето Ниок, кое им се препишува на ведите, се коси со достоинството на луѓето и чувството на чест кај човекот. Како што веќе кажав, ние не можеме да го прифатиме тоа вистинско учење на ведите. Имено, нашите добронамерни мисли не прават наклонети кон верувањето дека тие учења се воведени подоцна поради сензуални мотиви. Бидејќи веда, добата се протега во распон од 1000 години, можно е некои писатели во различни времиња по нешто да им додавале или скратувале. За нас е доволен доказ дека Арија верата 1000 години има милион следбеници, кои тоа го држеле за Божји збор. Не е можно делото на измамникот да ужива таква чест. И така кога наспроти овие пречки, единствено од стравот од Бога, ги прифатиме ведите како божествено откровение по своето потекло и предпоставиме и дека сите тие лажни учења се дело на писател, какво тогаш оправдание постои за бруталните напади на честниот Куран? Тој е полн со опомени од корица до корица, говорејќи единствено за клањањето на еден Бог и никаде не бара од човекот да се клања на сонце, месечина и така натаму. Всушност постои јасно тврдење кое се противи на тоа. Не поклонувајте им се на сонцето и месечината, туку поклонете му се на Аллах, кој ги создаде. Со други зборови, не клањајте се на сонцето, месечината или било кое друго создадено дело, туку обожавајте го Него, кој вас ве создал. Освен тоа, самиот чесен Куран е сведоштво за Бог, низ неговите стари и нови знаци. Тоа е огледало кое го покажува Божјото постоење, затоа што би требало да биде цел на дивјачки напади. Зошто тоа би требало да биде цел на дивјачки напади? И зошто семето на непријателството и омразата е засејано во оваа земја? Дали тие навистина очекуваат дека резултатите на ваквото однесување ќе бидат добри? Дали е пристојно да се фрлаат камења на оној кој нуди цвеќе или да се истори урина на оној кој нуди млеко? Ако хиндусите и оние кои и припаѓаат на Арија верата се подготвени да направат потполно примирие и при тоа да го прифатат нашиот пратеник саллаллаху алейхи веселем како вистински Божји пратеник и да прифатат дека во иднина ќе се воздржуваат од презир и клевети, тогаш јас сум подготвен да ја потпишам следната спогодба. Јас и Ахмадија муслиманската заедница ќе сведочиме за вистинитоста на потеклото на ведите и ќе говориме за ведите и нивните риши, хинду светци, со почит и љубов, и ако не го испочитуваме договорот, ќе бидеме подготвени да и платиме на хинду заедницата глоба од најмалку 300.000 рупии. Ако хиндусите искрено сакаат да направат компромис, тие исто така треба да напишат декларација и да ја потпишат. Предметот на декларацијата треба да биде следното: ние веруваме во Хазрети Мухамед Мустафа саллаллаху алейхи веселем
и неговата божествена порака и неговото пратеништво и го сметаме за вистински пратеник и веровесник. И од сега ќе го спомнуваме со уживање и почитување како што му доликува на верникот. Ако не се придржуваме на ова, ќе им платиме на ахмадиите најмалку 300,000 рупии. खुदाए कादियाँ वालों का नासिर हो खुदाए कादियाँ खालिक़े हर दो जहाँ की रहमतें हो आप पर खालिक़े हर दो जहाँ की रहमतें हो आप पर वसलाम ए शाहिदी ए रहनुमाए कादियाँ वसलाम ए शाहिदी ए रहनुमाए कादियाँ सईदा है आपको शौक़े लिकाए कादियाँ. Денес го завршивме 4-тиот дел од книгата Порака на мирот. Еселаму алейкум.